Живот. Замислете да можеше сите да бидеме еднакви, среќни, исполнети. Да немаше луѓе кои ги немаат ниту основните работи. Храна, покрив над глава, семејство. Понекогаш гледаме и слушаме приказни како приказната на Неджат, но откако ќе ја слушнеме, сваќаме дека тоа воопшто не е приказна. Тука не станува збор за Црвенкапа, Волкот, Снежана, Симба или некој друг карактер од цртан филм. Се работи за човечки живот. Знам, многу од вас ќе кажат дека Неджад не е единствениот случај во Македонија со вакво минато и треба да им се помогне и на останатите луѓе. Така е. Но јас велам, кога ќе започнеме со добро дело, кога на еден човек ќе му се помогне, така ќе потикнеме и други луѓе да се вклучат, а на оние кои им е потребна помош, ќе им дадеме надеж. А зошто надеж? Затоа што токму тоа, овие луѓе го имаат изгубено. Надеж, а? Знаете како, кој ќе се каже надеж, звучи само на еден збор, ама толку многу значи има тој збор, тоа е страшна работа. Пред само 2-3 дена, Неджад немаше ниту каде да спие, немаше ниту работа, немаше ниту пари, немаше ниту иднина, најмалку надеж. Заедно со ваша помош, едно видео беше потребно каде што си ја каже приказната и многу работи се сменија, тие работи вие денеска ќе ги дознаете. Ето, од почетокот на видеото само сакам јас на вас да ви кажам едно големо фала, бидејќи многу од вас се вклучија во ова што го правам за Неджад. И ќе видите дека кога сме сите заедно во проблемите и кога знаеме да си помагаме, знаеме и да ги решаваме. Одиме да го видиме Неджад, како се осеќа, да ни каже дали е добар, а и да видите каде е неговото ново место за живење. Ајде да се пофали, има работа. Здраво дечки на сите, премногу се заблагодарам за поддршката што е... Браќо мое, ајде, уште еднаш јас ќе кажам фала. Неджад овие два дена мислам дека живе нереално тоа што му се дешава кога живе и верувам дека се среќен. Премногу, брато, премногу. Многу работи се сменија во овие два дена. Ајде прво јас сакам да им се заблагодарам на едни дечки кои што пратија пари пред се. Иако во видеото кое што го снимавме не повикавме на помош за пари, туку јас повикав на помош за да најдеме место за живење и работа. Пратија пари, тие пари ги искористивме за да ги платиме кириите, да купиме храна, тоест тек ќе купиме храна, ќе видите зошто све тоа. Јас додав пари за некои работи секако и буквално Неджад го средивме да започне нов живот. Што се смени овие два дена? Брат, мене цел живот ми се смени овие два дена, искрено ги ви кажам, куцке, не знам како ми се нареди, благодарение на вас и секоја на братот. И не знам, едноставно мене уште не ми се верува што ми се дешава, брат. Така? Не ми се верува. На Неджад му дадовме работа. Вие го гледате ова во 8 саат, он веќе е на работа. Да. Во 6 саат денеска почнува, ние го снимаме околу 12:30, почнува на работа на место каде што треба сега првично да се покаже во наредните 7 дена за да нели го вработат, да го пријават, ќе си биде здравствено сигурен, ќе си има оброк. Многу големо фала до дечките кои што се во таа фирма, кои што вчера разговараа со него, јас бев присутен за да видам и многу беа хумани, многу беа добри и му рекоа на Неджад дека сега веќе мора да се потруди. Да. Бидејќи нели до тука помогнавме, направивме се што можеме, следното е твое, треба се трудиш. И многу се радувам што го вработивме на место во кое што има иднина, не е место кое што е за месец, два или три, колку да се снајде. Платата е супер за негов почеток и не само што е за негов почеток, туку стварно оваа плата ќе зима. Меѓутоа многу ме радува и фактот што најдовме место за живење тука во аеродром каде што живеам и јас. Исто едно големо фала до дечкото кој што ми пиша. Нивниот стан не беше во состојба за издавање, меѓутоа излегува во пресред, ни дадоа многу помала цена од реалната цена која што се дава во општина аеродром. И веќе Неджад има свој стан, каде што ќе си живее сам. Има некои работи што фалат во станот, меѓутоа отом потом тоа ќе го решаваме. Мислам дека ако нема што да кажеш, ти доли ме да го видиме станот. Па нема што да кажам. Како бе нема што да кажам? Има се зајбам, има што да се каже. Неозбилно премногу сум среќен за тоа што добив работа и што добив дом, баш вчера онака кога си заспав. Еј да, чекај малце, вчера спиеше сам? Да, спиеше. После колку време? После година време.
Špijev sam, da, i odlično, znači sa balje stanovamo raspoložen, udobno je ten, super mi je bilo, znači. Ajde, da ga vidim, stano da vidite kaj ki žive neče. Ajde. Ovdje smo odalno sa neke vrezove u moj sam kada što živim. Izvijestim si te zasluži za ovaj sam što živim. Isto tako i Stefani, sad vam prednogu da se zablagodaram, bili kao ova nije malo nešto za mene, ova mi je vtora šansa u životot, ko što na sve koji ne umi spaje baš. I premnogu sam sreken što si imam se stanče i работа i vjerujem deka i ke ve uberam deka nema da je zlopotrem ova moja vtora šansa u životu če dobiv i sega deka je moj nov stan. Pravi youtuber. Топло е денеска. Топло, топло. Ја чув дека се Неджет тука живеел. Мангуб станал. Сам стар. Оооо, добар ден. Брату. Добар ден, брату. Како си? Како си ти? Се знае. Па, јас сум Стефан. Ти? Јас сум Неджет. Ке не примиш ли дома? Ајде, брату. А? Ајде, влези. На гости. Да се соблечеме? Да, да се. Да. Домакинска куќа. Културно, културно. Е, ти си прав дома, ти ги чистиш. А ти зашо си соблечен? Јас сум уште за врат под надворица. Кај си од врату, домакинска куќа. Дечки, ова е новиот стан на Неджат. Има три соби, оваа соба се уште не е функционална, ќе ја способиме. Луѓето кои што ни го дадоа станот, стварно се потрудија многу брзо да го средат, бидејќи беше во таква ситуација во која што луѓето не живееле тука. Меѓутоа се сложија да го решиме станот буквално во еден ден, па работите кои што беа ги ставија тука, па со текто време ќе го средиме и тоа. Меѓутоа на Неджат реално не го треба. Ева едната соба, односно вецето тука. Брато, сакаш да си правиш рум тур? Не, нека прави Даре рум тур. Даре, ја ме Даре да прави рум тур. Ева, имате шолја. Ева, значи овде имаме бојлер за бањење, имаме купатило, све ово тип топе. Добро е? Одлично. Кај се бањаш? Оде вака. Дојде, шална страна се заебаваме. Ова е дневната. Како што гледате, имаме масичка, значи имаме комодичка, телевизорче кое што е функционално, понатаму ќе ти земи некоја плазма, не вера да виеш манго. Кујната му е тука. Кујната моментално не е функционална, бидејќи тука треба да се средало нешто, тоа ќе го решиме за еден ден. Е, сега морам да кажам едно големо фала и за Mild Home Store. Продавница која што се наоѓа во Струмица, имаат се што е потребно за вашиот дом и веднаш го им сајав дека ни е потребен фрижидер бидејќи тоа го нема во станот, веднаш се согласија да донираат, така да фрижидерчето ќе си го добиеш за ден-два, брату. Затоа и кажам на почетокот околу храната, го чекаме фрижидерот, јас лично потоа сакам да ти го напоналам цел фрижидер, да немаш никаков трошок за храна, а додека да го добија фрижидерот, еве денеска нечат како фистински билдер јадеше. Саба јадеше хамбургер, после чија, сега кидаме на стек, брате, оте спријам за такмичење. Е, сега, да видите кај спие нечат, ела. Значи, ова е собата кај што спие нечат, ева уште една собичка. Сима, се што му треба буквално, е, сега, тук има душек. Бидејќи, како што кажав, луѓево кој што би останат, нели не беше способен, се още не си живеја тука и не им беше потребен кревет, меѓутоа, за да убрзаме процес, за да има каде нече да спие, веднаш ни донесува душок и сме им многу благодарни. Премногу. Ти бе, брату, како е да спиеш на душок? Одлично, брату. Оооо, тука ти е то, брат! Како е, брату, сега кажи ми ти, вака добро ли е станче? Одлично. Мене супер ми беше вчера, не знам, многу ми беше спие, после толку време, мирно си спие и супер ми е. Мислам, од денес ми почиња супер да е благодарение на вас. Од денес ми почиња супер. Дојди. Имаме, има и вакво. Многу баа терасичка. Тоа што мен највише ми се свиѓа стано. Ева, тука ќе биде фактички кујната. Значи си има шпоредче, ќе си има лабаво. И, ева, тераса. Гледе. А Неджат? Супер, ба, тук погледат грбе, значи. Ето е така. Значи фрижидер ќе добиеш од Mild Home Store. Ете сега би сакале да повикаме до вас кои што не гледате, на Неджат ме потребна гардероба. Тоа што имам јас од дома вечерва ќе ти донесам. А сега ќе одиме да ти купиме некои ствари плюс што треба да ги добиеш. Меѓутоа ако некој сака и му останало, мислам дека на Неджат ќе му дое супер, а брат? Да, одлично. Одлично. Она што сега фали тука за Неджат според мене е да купиме некои основни работи како шампон, како тоалетна хартија, како пешкири, некои такви работи да те средиме, бидејќи почнуваш во 6 на работа, денеска си тргаш таму. Па отом потом другото ќе го решаваме. Гледај сега сиди да ми честитате за работата. Да, убава работичка најде. Е, сега, да, брату. Супер е, одлична работа. Баш мене ми се свиѓа. Можам да ја работам.
Кажи ми како се чувствуваш. Многу хепи. Да? Да. Реген си? Те оправетме? Да, да, супер. Те оправетме, многу ми е мило. Фрлај го се, не спорваш. Ја ги оправам. Многу ми е мило што се дешава ова. Е, сега, брату мој, ја јам уште едно изненаджење за тебе, така. Ооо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 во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 вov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 
A ви, Стефан, премедно ви да потребна звучна карта за даре дете, кој има да донира? Братче, што може да изнадувае тоа? Не знам што може да, јас мислам дека според мене мислам дека ќе стигне фрижидерот од ваква. Денес ќе стигне, мислам. Од Милхомстер? Од Милхомстер, мислам дека да. Братче, рачуни ја не знам за ова, така да. Еј. Стефан. Лажи. Бјао. Ова е изнадувањето. А, брату. Партели, дај. Добар ли е? Тој го искарши пред ово да. Да, бе, да. Добар е, треба да си изчисти малце. А? Сега ќе го видим. Вчера ми дај идеала, затоа тога брзо го вземав, мислам, на брзина кога бевме да на место ово кај шо ќе се вработи е на буквално 5 минути од тука и мислам ја ќе ти биде за превозно средство. А знаеш што ми се влека? Фриждерот од Милхомстер. Ја земеш фрижидерот за два дена, мислам нека ќе стигне. Да, мислам дека денес стигна. Ова ти е брат, за да идеш на работа, да немаш никаков трошок, да не се мафташ по автобуси, да правиш, ја мислам дека е топ, а? Парта ли, чичо? Со здраве го користиш, брат. Хвала ти, брату. Ништо, сега вака, само сакам да ти кажам дека ова го направивме заедно со нив, не го направив сам. Сега ќе одиме да ти ги земе последните потребни работи, кога ќе стигне фрижидерот храната, и мислам дека си спремен за еден нов живот. Да. Мислам дека јас и ти вака позади камера си кажавме многу работи. Еве сега сакам да ти кажам дека втора шанса нема да имаш. Да, да, тоа сега си го знам јас. И во оваа ситуација треба да си многу благодарен за ова што се дешава и сега да искористиш шансата и луѓето вчера што беше на работното место ти кажа многу убави работи. Мислам дека е време да си го смениш животот. Така? Да. Сега моментално се зависи до мене. А јас на вас, на сите и на нив и на тебе и на тие што ми дадоа работа, значи довербата никога нема да биде потребна. Да не биде само на зборови, време да ќе си покаже. Точно. Јас стварно од срце ти посакам све најубаво. Хвала ти. Да се средиш. Јас сум нели после видео секоја штука за тебе. Ќе се дружиме, ќе снимаме, ќе се заебаваме, ќе работиш и ќе те оправиме. Уште една работа заборавив да кажам, Неджат покрај работата му најдов уште едно работно место кое што ми пишаа луѓе од еден сајт. Кога ќе дојде време, сите ќе ги кажеме сега, бидејќи ги немам прашано и луѓево што дадоа пари и луѓево каде што ќе работи, дали имаме можност да зборуваме, затоа само кажувам без имиња. Неджат ќе работи плюс 2 сати на ден за една работа, на кој што ќе си биде платен, секако, и мислам нека ќе имаш еден убав прилив на пари кои што ќе те возможат много работи. Со среќа нека ти ја врати новиот живот, да си ми здрав и жив и се надевам дека за едно 5-6 години од сега ќе бидеш ти тој мене кој што ќе ми помогне некогаш за нешто. Сега, во секој момент. А и не само на мене, туку и на многу други луѓе кои што реално заслужуваат помош во оваа наша државичка. Ајде брат, се гледаме ние во ново видео. Чао. Чао. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.